Ниту еден од кандидатите зад кој застанаа партиите не доставил кандидатура до Државната изборна комисија. Силјановска, Пендаровски и Река, единствените кои успеаа да ги соберат потребните 10.000 подписи, имаат рок тоа да го сторат до четврток, пошто и официјално ќе станат председателски кандидати. Секојдневните средби кои во меѓувреме ги остваруваат со граѓани нема да се сметаат за предизборни, но по 21 март тие ќе мора да ги стопираат активностите. Во спротивно ќе го прекрашат законот, вели за Канал 5 првиот човек на Државната изборна комисија. Во тој момент почнуваат да течат забраните за нивните активности кои што сега сите ние ги гледаме. Значи, се до сега нема ни еден кандидат и према тоа, тоа се граѓани на државата кои што си водат собствена активност. Има органи во државата кои го следат, тоа и ќе го следат и доколку има било какви прекршувања, ќе реагираат. Официјално кампањата почнува за сите кандидати кои што ќе бидат потврдени од наша страна на 1 април во 00 часот, така што до тогаш се ќе биде спротивно на изборниот законник. Прекрашување на изборниот законник преку досегашните средби на Силјановска и Пендаровски со граѓаните не гледа ниту политичкиот аналитичар Петар Арсовски. Тие се на терен, малку го продолжуваат рокот на кампањата предходно, но не го прекрашуваат законот. Во таа смисла, дозволени им се тие активности, прашање етичко е дали тие во овој период би требало да го искористат целиот период за такви промотивни активности или да го почекаат официјалниот старт на кампањата. Да знаете како, се што не е забрането експлицитно во Македонија се смета за дозволено. Избирачкиот список во моментот број над 1.808.000 гласачи. Тој ќе биде заклучен на 29 март кога ќе се знае и конечната бројка на запишани граѓани кои ќе имаат право на глас на шестите председателски избори. Вкупно 53.972 граѓани провериле дали ги има во списокот. 1836 се пријавиле за гласање од дијаспората. Во Атина, Анкара, Варшава, Москва, Софија, Тирана, Њуделхи и уште 8 градови нема да се гласа, бидејќи во тамошните ДКП-а се пријавиле под 10 селеници.